Това е план с мерки и препоръки за щедене в явният сектор. И не се работи, лошо е протълкувано, не се работи нито за отпущане от работа, нито за намалуване на платите. Тук ето връзката на Министерство за труд и социална политика, в сработка с Министерство за финанси, Министерство за информатичко общество и Генералният секретариат е да изработиме методология за платите в явният сектор. Затоа што во моментот имаме плати кои што за исто работно место во јавниот сектор, во јавни предпријатија, во агенции, во министерства, во единици на локални самоуправи, се различни. И таа разноликост мораме да ја доведеме во ред. Да имаме за исто работно место, да имаме иста плата на секаде и токму таа методологија ќе овозможи постојан раст на платите во јавниот сектор. Не се работи, значи, за... нешто кое што ќе значи кратење на платите, туку системско решавање на платите во јавниот сектор. Како што системски ги решивме, ја решивме минималната плата и пензиите со воведување на методологии кои што значат постојан раст и на минималната плата и на пензиите. Да не зависи од волјата ниту на влада, ниту на министер, туку да имаме систем кој што ќе гарантира дека секоја година пензиите и минималната плата ќе расте согласно порастот на трошоците на живот и порастот на просечната плата. Дури и во момент кога инфлацијата ќе биде многу ниска, пензиите и минималната плата ќе расте повеќе од просекот на растот на инфлацијата, односно на трошоците на живот. Затоа велиме еднаш во државата да седнеме и да направиме систем и во секторот, во јавниот сектор, во однос на платите.